Кога тргнав цвето во тугина. Мажите се тие тој што треба да те седне и да те воведе у ред, ме разбираш, да каже ова, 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 тоа е тоа. Јане, јане, крутко јане. Јас сум интересен човек и многу работи се случуваат во мојот живот. Neću u raj otići, znam i briga me. Сингер е луд, ја мислам дека сум јас полуд од него. Hit the road, Jack, and don't you come back no more, no more, no more, no more. Не, стварно као температура да добив од кога се удрив. Pusti pari prokleti, ostavi familija, a i moj rodni kraj, tamo kaj što izrasla. Која е оваа емисија? Бурни времиња. Шугарие, шугарие, ма бирурде паламанде, ма бирурде паламанде, шаје. Мене ми прави, нема. Тебе цело време ти оди паметот на пари, а? Среќна Нова година, Македонија! Добро дојдовте во нашата нова емисија, нова Емче, нова Ивана, нова гости. Леле, Господе, нова све! Точно така, Емче, а моја Македонија, секако да посакам на сите вас, драги гледачи, среќна нова, со радост и со насмевки да го дочекуваме секој нареден ден. Оваа година што да ви посакам повеќе од тоа да бидете уште поуспешни на секое поле од животот, да бидат среќни, исполнети, насмеани. Оваа година, односно вечерва, е првата емисија во новата година. Па нека ни почне со убаво, нека ни почне забавно, нека ни почне разиграно. И нека ни трае така цела година. Може така? Цела година така. Ете така. А за да ни почне убаво, секако ни требаат и убави и расположени гости. Затоа нема да должам многу, ќе ја поканам една од најубавите девојки во Македонија, според мене, Андријана Петрушовска. Добро вечер. Како убаво те најави? Преубаво. Може да почнеме со песна, нели? Може да почнеме. Нека почне со песна. Може. Ајде да видам денс. Еј! Jesi li blizu il me razjašaj, čujem li tebe ili srca kucaj? U ovoj priči sve me navodi na grijeh, život mi već odavno nema raspored. Ne priznaj nikome da ideš kod mene, preskoči pitanja i sve stepence. Kad vidim te za srce zalijepi se me, jer je rana i sad sam i ti si za bolje. Trebam te ja, nije način da okrećeš mi leđa, zato jest razlika ko minus i plus, ko Amer i Rus. U mom svijetu ti si korov, a ja hibiskus. Trebam te ja, nije način da okrećeš mi leđa, zato jesmo razlika ko minus i plus, hej, hej, ko Amer i Rus. U mom svijetu ti si korov, a ja hibiskus. U mom svijetu ti si korov, a ja hibiskus. Bravo! Можевме ли поубав почеток да имаме, реално? Можевме ли? Апсолутно не. Повели, апсолутно. Каде сакаш да си седнеш, кажи ми? Може тука? Ајде, повели, дамата прво. Ти благодарам. Ти благодарам. Леле, каков, ако вака ни тргне емисијата, распеано, убаво, види, дури прашањата си ги фрлив. Немам ни прашање, нема ништо. Андријанче, гледа, абе, тука немам, кондициски не сум спремна. Е, па, ќе се Реално, гледај, се задишав од малку тука што се подзаврткав или трема ме фати, не знам. Ќе се спремиш, еве сега од наредна сезона, јас ти предложив да имаш до тебе музичка група. Да, треба. Пеачите исто ќе влегуваат со песна и ти малце ќе имаш повеќе кондиција. Кондиција, па така. Така? Честитавме Нова година, секако сакам да ти честитам Нова година и на тебе, да ти се исполни секоја желба што ти лежи на срце. Ти благодарам. И знаеш што сакам да те прашам? Ајде. Што си посака кога стрелките означија 12 часот? Вака, сега најпрво јас, затоа што не честитав, сакам да честитам среќна Нова година на сите гледачи, на вас, на сите во студиото. Оваа година да имате среќа, радост и мир, тоа е најважно. Па тоа си го посакувам и за самата себе си. Сега ќе кажете здравје, да, но здравје си посакувам на самата себе најпрво, потоа на мојата фамилија, моите најблиски. Но најважно мир. Мир. Мирот е навистина една од најважните работи. Ако не можеш ти да си легнеш навечер мирно да заспиеш, ако немаш мирна, чиста совест, мирен сон. Најважно е тоа, здравјето и мирот. Кажи ми, кога сме веќе кај новогодишната ноќ, која е најлудата новогодишна ноќ што ја паметиш вака што ти текнува и зошто? И знаеш што сакам да те прашам, кога прв пат славеше сама Нова година, без родители? Искрена да бидам, јас и лично јас да откачам да имам луда Нова година, не паметам таква Нова година, бидејќи, да кажам, негде до 17, 18 години славев константно со моите дома. Во таква некоја 18 години? Да, фамилија. Па, да, фамилиарна идила. Да не би била пеачка, после тие 18 години што си ги славела дома со твоите родители сите нови години, што би правела? Повторно би продолжила да бидеш, пример, така во некоја семејна идила, како што ја напомена неколку пати? Или Најверојатно, најверојатно, претпоставувам, сигурно. Каков човек си? Сакаш да шеташ или сакаш повеќе да си дома? Интроверт. Интроверт? Да. Навистина? И секако да го сервираме и нашиот втор гостин во оваа наша новогодишна вечер. Ние сме некако многу дами тука во студиото и затоа морав да поканам еден прекрасен дечко, кој што сега ќе го поканиме во нашето студио со песна „Да не расположи уште толку“. Ален Хасановиќ во Стар Шоу, повели! Hello. Како прече, како прече човек. Опа, ајмо. Опа, одма почнуваме со песна. Може. Neću u raj otići, znam i briga me. Ljudi koja žive za tren i to je sve. Metak ne boli ko suza ova koju za tobom pustit ću ja. Samo zbog tebe ja nemam sutra, putevi moji vode do dna. Благодариме. На почеток би сакала да наздравам вака за овие два убави прекрасни вокали, ајде. На здравје. На здравје, драги гледачи. Но исто така сакам да кажам дека имавме еден мал инцидент пред Ален да влезе во нашето студио. Што направи Ален? Кранот добар ли е? Бога ми е добар и текако. Па ништо, се удрив у кран со главата, ама имам јака глава, така да. Гајле, нема. Мислам дека окей. Вие се изнасмеавте, битно. Види вака, тука од страна тоа гледачите ќе имаат можност да го гледаат она каде што се смееме на крај на емисијата, така што ќе знаат за што зборуваме. Како си, дали си добар, освен што се Одлично е, пред се да ве поздравам вас, драго ми е, чест ми е што сум тука повторно после неколку месеци и да ги поздравам сите гледачи, сите ваши гледачи, овие прекрасни момци и сите во студио. Може, Ален, јас и посакав на Андријанче среќна Нова година, сите желби да се исполнуваат. Истото ќе ти го кажам и тебе. И секако тука би те прашала што за тебе значи нов почеток. А што за мене значи конкретно? Мислам дека тој ден е измислен ради бизнис конкретно. Па искрено, па зошто да не? А што за мене значи? Па ете, на некој начин и нов лист, да испишеме некоја нова приказна и да ги заборавиме некои тешки денови ако сме ги имале и да преминеме на некое друго ниво. И да си ги чуваме убавите моменти, да си ги оставиме во нашата. Пред се мислам дека е стварно измислено конкретно за бизнис, така да. Која година до сега има направено најголем пресврт во твојот живот? Уф. Па во која смисла пресврт? На приватен план. Па имало многу години кај што имало многу пресврти, така да јас сум интересен човек и многу работи се случуваат во мојот живот. Па не знам дали би издвоил некоја година посебно, баш не ми текнува нешто. Кои се тие интересни работи, кажи ми, сега што ги спомена? Па бурен живот. Бурен живот? На сите музичари имаат бурен живот, така. Значи, ако Андријанче е мирна вода, ти си бурна река. Хиперактивен човек, да. Овен. Тоа се гледа. Камерата ја Да, така, за една нова година во Охрид паднав на стејџ. Додека пеев, така. Тоа ви е заедничка особина. Да. Стварно? Тука да. Ја мислам само лепа брена. Еве јас сега на настап пред два дена паднав, колениците ми се модри, среќа па не се гледаат поради хулахупкиве црни. Јас знаеш како сум се испружил баш таму на Еле. Ајде, кажи како. стејџ. А чекај, во тој момент дали повеќе ти е срам или повеќе те боли? Не ми е срам, јас, па тоа дали ми е вродено така, изглумив као да ништо не било, буквално. А буквално паднав, се испружив као некој Ајде, не паѓајте оваа година, не паѓајте оваа година, нека ви тргне. А замисли, не пием алкохол. Нема, тоа е во крв. Веќе 12 години не пием алкохол. А замисли да се напиеш алкохол. Па ќе се фрлам од стејџ, сигурно тоа. Може ќе мислиш дека си она, знаеш како на концертите како што има премногу луѓе, па кога се фрлаат. Да, знаеш како вика The Singer е луд, ја мислам дека сум јас полуд од него, само Не се прикажуваш јавно. Стилот на музиката што го пеам не ми дозволува, така да. Кажете ми, суеверни ли сте? Пример, значи ли за вас, пример, 2-и 1-ви, дека тоа што ќе го правите, ќе го правите цела година? Да, тоа е глупост. Не, јас не верувам во тие работи. Црни мачки и така натаму. Јас на црна мачка се враќам три чекори назад. На 2-и 1-ви правам се по список. Вие не правите ништо. Ти си навистина суеверна, браво. Добро, желби не знаете некогаш да си напишете такви новогодишни? Воопшто не. Па не мора желби да пишуваш, можеш да манифестираш. Па манифестација викаат дека кога е напишана поубаво. Ма како не? Она манифестација, ко-креатори со Ана, ова, како се викаше таа? Не, тоа е многу важна работа, манифестација. Па добро. Јас, на пример, верувам во тоа, да. Добро, значи не сте суеверни. Кратко и јасно ми одговоривте. Ниту. Па не, јас верувам во црна магија. Не, верувам во Господ и мислам дека на некој начин се е и одредено и ние само треба да одиме по тој пат на некој начин, да одиме право, така да некогаш може и лево и десно, ама битно е да одиме по некој пристоен и прав пат за кој што сме предодредени уствари и тоа треба да го пратиме секогаш во животот. Прашање до двајцата. Без која храна не поминува празничната трпеза, ама никогаш? Па не само за новогодишната трпеза или празничната трпеза, да, како кажа, него јас сум гурман и обично да, јадам се, не наоѓам мани. Меѓутоа нешто што највише сакам да јадам, нешто, омилена храна ми е, да речем, тавче гравче. Секаков вид на чорби, супи, манџи. Манџи. Нели? Која манџа најубаво ја готвиш? Е, тоа мајка ми, најубава манџа што ја готви, компир манџа. Компир манџа може и. Така. Не, јас сум класика, па нешто најомилено, мислам, знаеш, многу ќе ме прашаат која ти е омилена храна, знаеш, што сакаш да јадеш, се очекуваат јас да им кажам, па не знам, шпагети, примавере, не знам, четири вида сирење. Не. Мене омилено нешто што ми е, ми е гравче тавче и тоа е тоа. И тие, нели, и манџи, да. Споменав. Тоа што споменав, што кажав. Ален, ти? Па јас сум, сакам скара, сакам. Да се замолат само. Се смеат. Мојот бенд се смее, да ги прашаме зошто се смеете? Па и ти да се удриш као мене пред малце, мислам дека ќе ти се смее. Да. Зашто сум искрена, нели? Да не сум црвен во глава, случајно. Ја као температура да добив некоја, се извинувам на гледачите. Не, стварно као температура да добив од кога се удрив. Треба на настап да одиш, човече. Нема никаква температура, остави ти малку, сега лаже, сака оштета да ми побара после емисија, знам ја што му е планот, Фактура ќе ти пуштам. Шо, што? Како беше тоа? Знам те, пушко, кад си пиштол. Да, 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 да. Ајде, повели. Па, види, јас јадам се искрено, не се фолирам, стварно сакам суши да јадам многу и, овај, јадам италијанска кујна, што појма немам, пици, ова, она, Без што не поминува празнична трпеза? Па без разлика дали, како што кажа мојата колешка Адриана, без разлика дали е новогодишна или било каква, без скара, мислам дека. Без скара? Скара, да. Што од скара сакаш најмногу? Па, све. Плескавица? Ти све сакаш да знаеш се. Па добро, не, јас Ние мислевме дека си веган. Не, не, не сум веган, не. А, добро. Сум бил два дена и мислам дека ќе полудев тогаш. Па затоа имаш јака Добро, значи, од скара не кажувате што сакате, но Андријана, добра си. Ајде, живели. Од скара, живели да наздравиме, значи во новава година. Јас не пијам алкохол, ама нема врска. Живели, само јас станувам. Да, живели. Само ќе наздравам. Па една голтка. Ајде, живели, не пиеш алкохол? Не, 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 стварно не пијам. 12 години не сум пробал и Браво. Воопшто? Спортиста. Секоја чест. Воопшто, воопшто. Не ни пробуваш? Не, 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 не. Ајде сега да одиме со брзи или новогодишни прашања за двајцата. Значи, двајцата брзо ми одговарате, не ми треба ништо опширно. Или, или. Домашна забава или журка надвор? Ален? Журка надвор. Домашна. Сарма или руска салата? Сарма. Руска салата. Огномет и винце или Netflix и чајче? Netflix и чајче. Исто, Netflix и чајче. Добро. Netflix и чајче. Не сакаме огномет и петарди, ништо. Планови или изненадувања? Планови. Та, и тоа, и тоа. И сега тука мора да одберете едно. Среќа или здравје? Едно. Среќа, ако си среќен, ќе имаш и Здравје. Ако си среќен, ќе имаш и здравје, ако си океј, што знам. А ти па можеш да кажеш, ако си здравје, па не, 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 ќе бидеш среќен, реално. Не, не, без здравје не може да се живее, а несреќен можеш да бидеш, така. Па несреќен ќе се разболиш, како и да е. А може ли ние да бидеме среќни и сега да слушнеме од вас некој опасен дует? Еј, заедно. Како не. А не ги представивме, Андриана, твојот бенд е тука заедно со нас. И јас морам да кажам дека многу ми се допаѓа тоа што сите сме како во комплетче. Јас и Емче, бело со црно, да се знае дека сме водителки. Вие двајца да се знае дека сте како од група дојдени. Со сиво сако, црно долу. Како брат и сестра. Да. А музичарите, а бендот, види како се добро и тие стилизирани. Да, а ова е без никаков договор, без никаков план. Стварно, браво. Ова е Бате, еден од најдобрите гитаристи во Македонија, а ова е Александар, исто така еден од најдобрите сајзеристи во Македонија. Аранжерист. Аплауз. Епа, Александар и морам да кажам дека се секогаш тука за мене, значи со еден збор дојдоа и немаше никаков проблем, што значи дека навистина имаат почит за мене и јас исто така за нив. И ја ќе им се јавувам понекогаш. Ако не е проблем. Јас ти дадов идеја дека Koliko sam puta umro, a ti me oživjela. Koliki sam pijanac bio, a ti me otrijeznila. Kakve su vatre gorjele, a ti gasila. Na kakvom sam bio dnu, a ti si me spasila. Na kakvom sam bio dnu, a ona me spasila. Poslije tebe je ostala duša gola ko pustinja. Poslije tebe mi ljubav dođe kao milostinja. Ima noći kada tugu točim bez novina, al nema dana koliko je na srcu rana. Al nema dana koliko je na srcu rana. Hej! Lako ćeš ti bez mene. Ali kako ću ja bez tebe? Kad dođu teški dani, kad odu svi jarani, kad zamirišu jorgovani, kad dođu teški dani, kad odu svi jarani, kad zamirišu jorgovani. Ајде сега да одиме втора песна, нешто специјално за македонска публика. Може ли? Може. Благуно teče moj požaranče, blaguno teče. će mori požaranče. Отвори ми џамли пенџер, сакам да те видам јас. Отвори ми џамли пенџер, сакам да те видам јас. Дегидијаце море аџамио, дегидијаце море аџамио, што да отворам џамли пенџер, кога не те сакам јас? Што да отворам џамли пенџер, кога не те сакам јас? Ова беше, значи, специјално за македонската публика. Јас мислам дека и секако имаме повозрасна публика која што нема кој не ја знае песната. Секоја ви чест на гласовите, секоја ви чест на тоа што... Емче, можеш да си останеш ти тука заедно со нас? Да, може. Зошто да си Емче, да отпееш нешто? Не. Не. Може? Не може. Зошто да не? Сигурно го пееш. Hit the road, Jack, and don't you come back no more, no more, no more, no more. Ајде, може музика. Ајде. Ајде да видиме. Емче? No more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, and don't you come back no more. Yeah, yeah. Hit the road, Jack, don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack, and don't you come back no more. Don't you come back no more. А дали одиме во емисија? Секако дека да, снимаме цело време. Така ли е? Се снимаме, и тоа што се удри се. Може да те прашам нешто? Ајде. Која е оваа емисија? Бурни времиња. Уствари не емисија, него серија. Кога листијата паѓаат. Серија, која е оваа серија, уствари? Уствари, не знам, имаше еден глумец, вака, ти наликуваш на Полат. Имаше таков некој? Долина на волците. На Полат личен? Долина на волците, а ние што сме, Андријанче, волци? А како се вика серијата? Помеѓу нив две. Ќе измислиме нова ние, ете. Да, гледаш, мене така никогаш не би ми паднало на памет, ама вака кога ќе загледам, добри сме за во турска серија. Да. Бога ми да, Ајше, Асие и јас. Јас која сум, Ајше или Асие? Асие. Асие? Добро, може. Ти си Ајше. Може. Кога ве поканив да ни дојдете тука. Онур. Шукарие, ма перурде паламанде. Ајде. Може. Стани и отпеа. Ајде. Шајорие, шукарие, ма перурде паламанде, ма перурде паламанде, чаје, чајорие, чајорие, шукарие, ма перурде паламанде, ма перурде паламанде, чаје. Чај, шукарие. Mogo kililan. Ири витман чаје. Чај, шукарие. Mogo kililan. Чај, шукарие. Ири витман чаје. Јас знам нешто те преболети, могу ја због тебе брзо умрети. А знам нешто друго плаши ме, можда ќу преживети. Ајде дале, може. Ајмо нешто специјално. Ајде, може понатаму. Прости ми, душо моја, за ноќите неспани. Твојата врела солза нек ме изгори. Секогаш беше добра, таква и остани. Ајде! Некогаш штом ја чуеш она нашата, заиграј, пушти срце. чашата. Јас морам сам да одам со своите немири. Ми беше добра и мила, таква и остани. Ама секоја ви чест. На двајцата, секоја ви чест. Значи, поубава новогодишна емисија, јас мислам дека не ни можевме да им приредиме на гледачите. Мислам дека ќе биде само малку зошто не им ја пуштаме на 31 вечер. Така е. Да. Да. Ама ако ќе се забавуваат и после тоа. Вака расположен и искрена да бидам, не ми ни доаѓаат прашања да ви поставувам. Ништо. Е, па ќе пееме, ето. Пред да снимаме емисија, пак ќе се удрам негде. Намерно. Пробај ти слободно. Зошто? Па ништо, ќе ти биде позабавно. Кога ве поканив да ни бидете гости во емисија, ви кажав дека сакам убави луѓе, сакам насмеани луѓе и сакам така убаво да ни започне годината. Сега вас ве прашувам, какви луѓе вие сакате да имате во ваше опкружување? Кој е во оној тесен круг, какви луѓе примате и на кои луѓе им ставате, им покажувате црвено знаменце, не си ти за... Не сакам арогантни луѓе, не сакам тие што се занесени, што шетаат по облаци и така натаму. Пошто јас не сум таков и многу сум приземен и патриархално сум воспитан и сакам да бидам добар со сите и имам таква енергија, мислам, каде да влезам, луѓето така ме доживуваат, така да. Исто така. Арогантни и занесени луѓе воопшто не сакам во моја близина, така да, ето. А види на тука, јас, Андријана, вие сте супер. Емче. Така. И занесени. Од камермани до музика, све е одлично. Само позитивни луѓе, луѓе што не ти ја цицаат енергијата, негативни. И поздрав до режија за господинот. Не треба. Андријанче, морам да кажам, морам да те пофалам дека некако во последно време си баш пребукирана со настапи, не само кај нас во Македонија, туку и Иако не си дошла на настап. Не сум дошла на настап? Да. Како не сум дошла на настап? Те очекувам сега во нова година да дојдеш. Може. Може и ќе имам дојдено на настап и знам каква ти е енергијата, така што. И кај мене не дошла. И само не фали по скоро време не си дошла. Треба да дојдеш на настап, а не само да не фалиш. Најдобри сте, вакви сте, онакви сте, а нигде нема на настап. Знаеш како, ама вие тука ми доаѓате и ми пеете и јас, пример, со тоа доволно. Е, па следен пат нема да дојдеме. Добро, готово, сега ле, ме фатија мене во тесно, гледа, јас тука со убави комплименти, зборови. Така, ти благодарам за тие комплименти. Така е, периодов имам доста настапи, не можам да се жалам, супер е, има работа, тоа ме радува посебно. И па, најверојатно, океј сме, супер се, супер работиме, супер репертоар имаме и не бараат, ете, како и мене, така и Ален, да. Нели? А мене многу интересно ми е тоа, не знам зошто одбегнуваш да ми го одговориш, а што го имаш кажано како што сам знаеш да се продадеш, не знае никој. Тоа значи дека сега моментално не работиш со менаџер. Така е, работев изминатиов период со менаџер, но сега во последен период работам, да кажам, сама, ете, и мојата сестра ми помага, како на Да, Ален, поздравиме Ива. Менаџерот. Така е. Исто така имам и јас таков, да кажам, на некој начин менаџер. Така, Ива. Мислам, ние сме мал пазар, мала држава и се убаво е кога има некој да ти изменаџира, ама буквално во права смисла на зборот менаџер, менаџерски тим. Меѓутоа, кај нас таков менаџерски тим нема. Не постои и мислам дека за букинг менаџер евентуално можам јас тоа да го правам и Тука ќе го поздравиме. Исто така, окей, како што можат и другите букинг менаџери. Ти само продолжи си вака како што си тргна, Да, но не можам да се жалам, супер е, имаме работа, одлично е и се надам дека ќе биде така и во Па ќе биде и повеќе од ова сега што е. И повеќе, така е. Дај Боже. Тука сакам да го поздравиме и братот на Ален, кој што е тука со нас, да не се лажиме, ајде, може аплаузот да си го заслужи, но цело време ни диктира време, мора да одиме, мора побрзо, побрзо, проба, проба, проба. Пусти пари. Пусти пари. Може ли таа? За пусти пари проклети, остави фамилија. Ајде, ајде, па ајде. Па за Амо. Може. Ајде. Спрема ме, мајко, за печалба, пат ме чека да одам јас. Стара мајко, не тагувај, чекај, пак ќе се вратам јас. Спремај ме, мајко, за печалба, пат ме чека да одам јас. Стара мајко, не тагувај, чекај, пак ќе се вратам јас. За пусти пари проклети оставив фамилија, а и мојот роден крај, таму кај што израснав. За пусти пари проклети оставив фамилија, а и мојот роден крај, таму кај што израснав. Тука сакам да кажам дека никој не остави фамилија за пусти пари. Ова е песна многу голем хит во Србија и сега? Иако е македонска, мислам, ја го преработија текстот, па не сега, преку 10 години. Огромен хит, поготово во дијаспора, јас често одам во дијаспора и пеам, Босанци, Хрвати, Срби. Исто така и кога тргнав цвето, исто многу голем хит, иако они мислат дека е кога тргнав цвето, и тука сакам да поздравиме Шаба, но не, но дијаспората. Може? Дајте музича. Кога тргнав цвето во тугина, кропни солзи ти ронеше, кропни солзи цвето ти ронеше и во очи се колнеше дека верна цвето ќе ми бидеш, куќа и деца ќе ми чуваш, дека верна цвето ќе ми бидеш, куќа и деца ќе ми гледаш, но во тебе цвето. Дали може со оваа песна, ете пример, да поздравиме цела дијаспора која што не гледа, затоа што не гледаат и надвор од Македонија. Реално не е само Еден тука, голем така, поздрав за цела дијаспора и за сите Македонци. Среќна Нова година ќе посакаме и на нив. Ален, ти ми имаш кажано некако ова едно прашање песна, едно прашање песна и не знам колку траеме до сега. Но, како и да е. Кога се слушнавме, ми кажа: „Еј, Ивана, слабо шетам, немам отидено на одмор“, а тој не е прибран во Македонија. Па не сум прибран затоа што работам. На пеење сум, не сум на шетање. А тоа не е шетање, Па не е шетање, затоа што одам ја, обично е, скоро бев Швајцарија два-три пати, буквално сум само вечерта настапувам и утрента се враќам. Тоа сакав да прашам, дали пример кога одите на неколку дена, нели, користите време и да прошетате, да видите нешто, да ѕирнете, или конкретно одите само пеење и се враќате назад? Многу ретко, многу ретко. Затоа што букираме карти одма утредента за назад, така да. Па што се брзате? Па затоа што имаме настапи, некои, да, има доста настапи. Некој се случува да останам и подолго, ама генерално, кога имам одмор, сакам да заминам негде подалеку, така да прошетам. Имаше една песна и за некоја таму за далеку, ама отпеавме многу работи. Сега имаме тука едни карти во длабокото. Јас ќе ви оставам да си извлечете по некоја карта, да видиме што ќе ви се падне, какво прашање. Повели, Андријанче, прво. Може две. Три. Две доволно се, затоа што и Емче ни следува. Дај друго да земам. Добро. Може? Може. Yes. Опа. Ето тоа што го извлече, повели. Гледа, сите се незгодни прашања. Сега ќе видам што. Зошто не сакаше баш да одговориш на ова? А баш е интересно. На Ален треба да му го дадам ова. Да почнам? Ова ти, јас немам деца, ти? Немам ни јас деца. Еве, Аце ќе го одговори, може? Еве ти уште едно. Аце ќе го одговори. Колку знам, немам. Одговори. Немам, немам, стварно. Па така е, како кажуваат, мајката секогаш знае дали е детето нејзино или не, таткото секогаш со прашалници. Ајде. Ајде да видиме, да почнеме од Андријана. Дали кршиш чаши во кафана и која песна најмногу те погодува? Кршиш ли чаши? Не. Не? Не. Никогаш немаш скршена чаша? Ниту бек не ме погодува. Кршат чаши на мој настап, ама јас не кршам чаши, мислам, нема зошто само глава. Башка не ми доликува. Замисли да почнам да пеам и да почнам Ќе вжештиш атмосфера. Чаши да кршам, си рече, шо е со пејачкава, Боже ме сачи. Шо е со пејачката, исклучи. Ајде, Ален, твоето прашање? Што би попрво, да бидеш лидер или некој што слуша наредби? Па да бидам лидер. Не знаеш да слушаш наредби? Па не знам. Единствено Саша Поповиќ го слушав, иначе. Не, стварно, јас сум таков по карактер. И да не бев музичар, генерално ќе се бавев со некои други работи, не, надредени не сакам воопшто. Та сакам јас да бидам тој. Така да. Добро. Ајде, Андријанче, одиме следно прашање. Ова треба да ви дадам вас повеќе вакви прашања. Треба. Наброј три омилени места за бакнување. Ајде. Три омилени места за бакнување. Авион. Ја мислев на места на тело, па. На тело. Три омилени места за бакнување. Уф. Какво питање? Па, бакнување во образ. Добро, едно. Бакнеш во уста. Чело. Две. И во чело. Може. Why not? Омилено место за бакнување во чело. Леле, леле. Жените многу лажат, еј. Ако нека има, нека се врти нешто. Ајде. Знаеш како на телевизија сме, па сега мора малце да сме. Па на телевизија боле подкачени да бидеме, ќе биде погледано, така. Кои се твои три омилени места за бакнување? О, не ме прашувај. Е, па те прашувам. А сега се Прескокни го прашањето, молим те. Значи, Емче кога ја одговара, се разбира, а кога не, ништо не разбира. Да. Тоа го приметив. Така? Емче, сега ќе ја викнеме и Емче. Аха, Емче, ајде, молим те. Ајде, Ален, одговори или не сакаш да одговориш? Па не знам, стварно. Ајде сега одговори, сакаш да бидеш гледан. Сакаш да бидеш гледан на телевизија, одговори. Да, врат, добро, врат. Уста и И три точки ќе оставиме, тоа е тоа, продолжи со следно прашање. На имагинацијата, ете така. Кој што сака, така нека си мисли. Да, за кои постапки најчесто се каеш? Ауф. Затоа што брзам премногу. Брза кучка, слепи кучиња. Да. Многу брзам во некои одлуки, понекогаш било и за некоја песна и сакам, тоа брат ми знае многу добро. Сакам све одма. Не знам дали е до хороскопскиот знак или... Што си? Овен. Треба да преспиеш па да донесеш одлука. Да, да, ама сите сме, не сме трпеливи заради тоа. Значи, чим си ја знаеш грешката, треба да... Например, брат ми не е тако воопшто, тој полека, се ќе биде, почекај малку, јас одма мора све, иначе тоа ми е Тоа е нешто што те носи напред. Па, веројатно да, веројатно да. Затоа што да си бил па почекај, почекај, може не би стигнал тука каде што си. Така што некогаш и наетот и борбата, пример, за да си го направиш тоа сега и одма, може или да те однесе чекор напред, или да те врати 10 назад. Ау. Ау. Сега тука дали може да наздравиме со ова прекрасно винце, кога веќе кажавме многу работи, ние наздравивме веќе три Кога веќе на вас водителки не ви одговара да одговарате на прашањата, Да. може да наздравиме секако. Може, ете така. Еве ќе станеме за вас. Може, благодариме многу. Не пијам секако. Не пиеш секако. Е, па, вие можете со вода. Емче. Вие можете со вода, господин, исто така. Здравје, да. На здравје, тука секако сакам да ги поздравам Шато Ризов со највкусното винце. Многу грешиш што не пробуваш, Ален, 100% ти кажувам. Ќе ги поздравам Аджико Хоум Центар, кој што за нашите гости припремија по еден новогодишен Дедо Мраз. Нешто што ќе ви го краси домот и ќе се сеќавате на Старс и на мене и на Емче, повели. Опа. Ова е за дома, едно мало подароче, иако не сте мали деца, јас мислам дека на Дедо Мраз нема кој не се радува. Ја мислам, овој без око. Мајка ми се радува на Дедо Мраз на вакви работи. Како е без око? Дај му друг. Без око. Сега е, му беше скриено. Абе, Ален, немој така да ми правиш, имам тука, гледаш, резерва Дедо Мразовци. Ти овие малите ли ги даваш, дај ми го тој големиот. Да, и ја тоа мислев да кажам, но викам, ајде сега. Тој гледаш како му се многу отворени очите, може да те уплаши навечер, заради тоа не ви ги даваме. Да, да. Може да ми го чуваш? Ќе ги поздравам Микас, Микас се грижат за нашиот изглед и од Микас јас ќе дадам на Андријанче 2000 денари ваучер, за да можеш да си го благодариме, нарачаш поздрав до Микас. Комплетот кој што ти одговара. Ален има само женска гардероба, преска кажа дека сѐ уште не си свртен на таа страна. Не дај Боже. Да. Не дај Боже. Нема ништо машко. Кога ќе донесат и за тебе ќе има еден ваучер. Да ги поздравам Аристократ кафе. Аристократ кафе ви даваат по еден ваучер од 2000 денари да може да си го искористите кога сакате. Тоа е едно култно место во Скопје. Да ги поздравам Југо Експорт и одиме со песна или со Емче? Со што? Со Емче. Ајде, Емче. Со песна. Повели. Со Емче или со песна? Ајде сега, тука имаме Емче, двобој. Одлучи, Емче. Ајде со песна, ајде со песна, уште една песна, новогодишна емисија е, може песна. Од када ме више не волиш, живим да преживим. Од када ме више не љубиш, као да не постоим. Моја мило, сунце премило, где си синоћ спавала? Дал још тече вода ил не и ти прода крај нашега кнежак извора? Хеј, само да ми е хладне буде за романие, усне вреле, моје Драгане, то не могу да ми забране. Хеј, само да ми е да се кучи вратим рание, усне вреле, моје Драгане, то не могу да ми забране. Усне вреле, моје Драгане, то не могу да ми забране. Форте! Ајде сега, Емче, доаѓај тука да видиме. Уште една песна ќе пееме? Ајде уште една. Отвори ми, бело ленче, вратата, аман портата. Да ти видам, бело ленче, лицето, ама лицето. Да ти видам, бело ленче, лицето, рујно румено. Јас не можам, мило либе, да станам, да ти отворам. Легнала ми стара мајка на фустан, аман заспала. Легнала ми стара мајка на фустан, аман заспала. Хеј! Море сокол пие вода на Вардарот. Море сокол пие вода на Вардарот. Јане, јане ле бело грло. Јане, јане ле кротко јане. Деј ги Колку е добра. Знам дека оди бакшиш, знам, ама немам пари во мене, требаше да земам претходно. Не, не, види, мене не ми текна на тоа воопшто, Андријана вака ми прави цело време. Јас ја гледам нешто прави вака и мене ми прави. Не, тебе цело време ти оди паметот на пари, а? Да, да, да. Колега, колега, па вие. Ален, а ти затоа одма се сврти кон мене, па мене ми прави. Па не, види. Вака, ја барам. Луди, вади го. Или со овие три, или... Не, не, свирам гитара. Гитара, бас. Па види, навика, навика. Да, види, ако не си побараш во животот, не значи дека ќе ти дадат. Затоа побарај си. Следен пат пеја, деј ги. Нема се лутиш, се забркава. Е, ама ја чим накај тебе, значи накај тебе покажам, некај не. Не сврти накај камера. Ама он те виде тебе и му падна незгодно и мене. Како и да е, тука се сврти некој разговор. Ти си доби ваучер 2000 денари. Тоа ти е бакшиш по емисии. Па еве ти го тебе ваучерот. А знаете што сакам да кажам? Дека вас пеачите... Не, бре. Вие пеачите, уствари, не сакате да зборувате, бре, вие сакате да пеете, вие сакате ова, ова го сакате. Јас прв пат ја гледам Андријана вака расположена, толку насмеана, толку со позитива. Јас ве расположив. Како? Да, така да знаеш. Се удрив во глава. Да. Така е, така е. А дали Емче сега ќе не расположи да видиме? Ајде, Емче, дај да видиме што имаш спремено ти. Ајде. What's up, Емче? Емче има една. How are you? Андријана, спремни? Има нова рубрика. Добро вечер, драги гледаци. Подгответе се, фанови на балканската музика. Вечерва во мојот рубрика Мама Драма имаме македонската мокница со глас што ве оставува без здив. Браво! Браво за Емче! Ти благодарам, браво за тебе. Како чувствуваш денеска? Одлично се чувствувам. Ти како се чувствуваш? А, супер е, па денеска е Нова година и јас сум многу среќна, и ти? Ти си новогодишно празнично расположена. Така е. Драго ми е. Исто така јас. Да, супер. И покрај неа хитмејкерот за кој сите зборуваат, кој ја спојува традицијата со модерниот оган. Ален, како чувствуваш? Браво, каква најава, еј, браво, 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 одлично, одлично, Емче, драго ми е што сум тука со вас, да уживаме, да пееме, да се забавуваме. Ален? Добро. Ален, ќе почнува со Ален или Како сакаш. Андријана, како сакаш? Ти како сакаш. Ајде, Андријана. Ајде. Андријана. Андријана, дали би била во врска со жена? Што мислиш за тоа? Не. Апсолутно не. Апсолутно не. Да, па, јас не мислам, него тоа е основно правило дека минус и минус не може да се спојат и плус и плус не може. Мора да има минус и плус, така да фундаментално, основно е дека мора да има плус и минус. Не може плус и плус. Не може жена и жена. Почнавме затоа. Да. Ко Амер и Рус. Дали мажите повеќе ги плаши твојата независност или твојата популарност? Убаво прашање ова. Добро прашање. Па што знам. Не знам, не сум разговарала со некој од таа страна, па да ми каже дека се плаши поради мојата независност или поради мојата популарност. Ален, ти ете од машка перспектива, од што би се плашел повеќе? Што ти е така Па од популарност. Од популарност? Да, мислам дека може да залута така. Да ја понесе славата, иначе се и најјаката жена е на крај жена. Така да. Па ја мислам така и дека маж, алфа маж треба да биде, а не да се плаши глупости. Тој што е маж, е маж и тој нема да се плаши од мојата ни популарност, ни независност, ни не знам што. А тој што е девојче у душа. Тој што е девојче ќе се плаши и нема да прииде и тоа е тоа. Кај нас, за жал, се повеќе такви. А жените се жалат на тоа дека машки девојчиња, да кажам, не. Не придуваат, уствари. Леле, сега вака, како, како? Стварно, не, жените се жалат дека се повеќе и повеќе мажите не придуваат. Не приоѓаат, па тоа е точно. Извини, да. Ама тоа е точно. Па не знам јас, не сум жена, така. Па види, ја мислам дека мажот е тој што Треба он да ја превземе контролата врз тие работи, поради тоа што мажите се такви станати, затоа се такви и девојчињата, односно жените. Мажите се тие тој што треба да те седне и да те воведе у ред, ме разбираш, да каже ова, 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 тоа е тоа. Ама жените А не може поради тоа што се мажите станати такви да очекувате дека и жените ќе бидат океј. Не се, Не, ама и жените не се како што биле порано, така да. Па да, точно така, ама јас ти кажувам дека сето тоа почнува од мажите. Па, не би се сложил. Зошто не би се согласил со тоа? И мене ме интересира сега, затоа што многу е точно ова што го кажа Андриана. Можеби го гледам повеќе од женска страна, па можам да го потврдам нештото, ама повеќегодишно системско рушење на жената постои со некои методи, некој феминизам во позадина, кој мислам дека е до одредена точка е добар, а потоа не е добар воопшто за жената, така да. Ти многу мислиш. Не, не е добро многу. Мислел Алберт Ајнштајн, ти што мислиш сега? Па јас мислам тоа, јас тоа е мое мислење. Мое мислење е дека жената сега е оставена на, нема, без избор. Не зборувам јас за теории за релативност, да сум Ајнштајн. Леле, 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 леле. Зборувам за Не, знаеш како, види, јас баш седнав пред некој ден, размислував за оваа тема, значи, глеј, ние се движиме, константно сме со луѓе, и баш се прашував зошто се такви девојчињава, знаеш, се буквално исклучено од контрола. Значи, веќе девојчињата не се однесуваат како девојче, како жена, како дама. Мислам, тоа е се, знаеш, и претпоставувам дека излегувате, ги гледате како се однесуваат. Значи, една девојка, жена мора да се однесува првенствено како дама. Е, па добро, сега се согласи со Ален, значи. А поради девојчињата и жените се такви станати поради тоа што немаат избор. Знаеш, што мажот, сакам да кажам, мажот е тој што треба да седне и да ја доведе во ред жената. Така е, значи, абе, поради тоа што жените се такви, се, сега се, да, знаете што сакам. Живееме во други времиња и се што доаѓа овде, доаѓа од запад, се што се прави на запад, ние мислиме дека е модерно и дека е добро, уствари за нас и не е добро. Јас имам некој стар софтвер по тие прашања и од секогаш, како што кажа таа, сакам да се знае и во еден брак и во една брачна заедница, каде му е местото на мажот, а каде е местото на жената, така да и од Господ сме предодредени да имаме одредени места каде што треба да бидеме, така да мажот е маж, жената е жена. Почитување, љубов, разбирање и, да, почитување. И Ќе кажем компромис. Поштување пак, да, почитување, да. Мислам дека во еден брак најбитно е почитување. Љубовта нормално, тоа е фундамент и темел, така да. Ма да, сега веќе се тие работи многу дискутабилни станати поради тоа што веќе имаме социјални мрежи, Така е, веќе така е. се е хаотично станато, не се знае кој е маж, Така е, така кој е жена. Јас ќе кажам браво на Емче за прашањето, што изнуди ваков одговор од вас двајца, и ова тема секогаш е така баш симпатична и сочна, за да може да се разгледува од различни агли. Затоа ќе замолам Емче сега да продолжи со следно прашање, да видиме што има следно. Искрено, доврши ја реченицата. Извини. Најголемата лага што луѓето ја веруваат за мене. Не знам, некоја лага нешто да излегло за мене конкретно. Почитуван сум од седмата сила, колку е можно во Македонија. Во Србија пишувале околу кога се разведов милион глупости таму, ама нема врска. Мислам, нема некоја лага, стварно не е нешто екстремно што можам да паднам сега столчето овде да кажам. И така да не, немам некој одговор искрено на ова. Добро. Добро. Дали мислиш дека лојалноста денес е ретка или само незгодна? И ретка и незгодна. Се повеќе има полојални луѓе, така да во секој бизнис, на секој чекор, поготово кај нас во оваа бранша, мала бара пуна крокодила, така да стварно има милион Ама си ги имаш тие нелојални поговорките. луѓе, така да, Си ги имаш тие имам, да. изреките, уствари. Да. Добро. Емче, имаш ли убави прашања? Овие ти беа добра драма прашањата. Морам да ти признаам. Фала многу. И фала многу за твојот искрени одговори. И се надевам дека забавувате. Се забавувавме, одлично. Јас ќе ве прашам дали вие се забавувавте во текот на целата емисија. Денес кажавме дека нема да имаме многу прашања, ќе имаме повеќе музика и затоа и така направивме, за да може гледачите да уживаат и да ни почне со убаво и со насмевки. Така. Се беше во ред, се беше окей. Уживавме, се беше супер. Значи, ќе ни се вратите пак да ни бидете гости. Не сме згрешиле. Не сме потфрлиле. Македонио, јас знам дека уживавте затоа што оваа емисија беше направена точно за вас. Сега ќе одиме со уште една песна и така ќе ја завршиме нашата прва емисија од новата година. Вас ви посакувам убава вечер и се гледаме следна недела. Еден, два, еден, два, три. Само буди вода и поклони ми се. Не мораш бит снажна и груб, да буде само се. Јер ти си момак за победе, ти правиш и биќе доволне. Баба те за небу ся, ти си онај кој тајно зна. Ајде да лудујемо ове ноќи, ајде заљуби се у моје очи. Твоје сузе као чоколада, то ми се допада. Ајде да лудујемо ове ноќи, ајде заљуби се у моје очи. Твоје сузе као чоколада, то ми се допада. То ми се допада. То ми се допада. Среќна Нова година! Самата со себе си. Добар си? Ау, бра. Абе, зошто го стави во емисијата? Да се удри? Не, босанска глава е ова. Знаеш како? Покани го него нека влезе, па после ќе се ќе ме добра. Емче, ти си крива. Да направам. Ајде. Ама јас слушам нешто прави. Дум. Се угаси филмот, а? Добра? Ајде, ма се фукна. Ајде, ајде. Зарно за убо. Ела, мани се ти да видиш дали е за убо. Слава, нема метак да биде кран, ке би ке. Која песна кран? Не е чука.